Го следите неделното интервју на Слободна Европа. Во него гостин е професорката Маја Ставановиќ од Факултетот за драмски уметности во Скопје, која е и член на професорскиот пленум. Изградбата на двата барокни факултета во универзитетскиот кампус, заради кои беа преку ног исечени 50 дрвја, предизвика силни реакции и обвинувања за упад во автономијата на универзитетот. Професорке Ставановиќ, дали со оваа постапка е нарушено начелото за управување со универзитетскиот простор? Не знаем. Не знаем ослината причина. Според закон, право да даде дозвола на лица кои што не се одуким има ректорот или човек кој би бил овластен од ректорот. Тоа значи дека и оние кои што влегле во 2:30 по полноќ, и полицијата која што беше присутна во понеделникот на територијата на кампусот на Уким, можеле да влезат со дозвола или без дозвола, а ние не знаеме дали тие имале дозвола и од кого имале дозвола. Затоа и студентите и професорскиот пленум јавно повикаа ректоратот на Уким да се огласи и да каже дали некому издал дозвола за влегување на територијата на универзитетот или не. А ако влегле без дозвола, тоа е директен упад во автономијата и кршење на правото на неповредливост на просторот. А ако влегле со дозвола, тогаш треба да се види и да се разговара кој и зошто ја издал таа дозвола и во крајна линија зошто ја направил таа проценка. Професорскиот пленум преку писмено соопштение посочи за нетранспарентност во целата постапка од одлучувањето за локацијата до изгледот на факултетските згради. Каде ја лоцирате одговорноста за ваквиот след на настани? Одговорноста ја лоцирам и во Министерството за образование, но пред се, бидејќи тоа нас како професори не интересира, во работата на органите на управата на нашиот универзитет. Овие денови добивме различни информации, се се тоа неофицијални информации, се се тоа нешто кои што самите ги баравме, за да можеме да направиме некаква реконструкција на настаните. Јас вчера имав можност да видам три записника од Сенатот на Уким. Првиот е од 11. месец 2013, другите два се од 2. и 3. месец 2015, во кои што стои дека во првиот, дека е потучка разна замислета, бидејќи толку е нели неважен проблемот, потучка разна, дека е изгласана одлука за барање изградба на факултет, без да се посочи како факултет, за кого факултет и така натаму во кампусот на обштествено хуманистичките науки. Информациите од сенатурите, од некои од сенатурите се дека на тој состанок била изгласена одлука за барање средства за изградба на објект. Во другите два записника имаме барање од одредени сенатори да се добие информација, а во третиот записник стои информација дека ќе се побера писмена информација од Министерство. Само да посочам дека двата сената кои што се одржани, за кои што зборувам последните два, се случиле после обзнанувањето на јавниот конкурс и резултатите од јавниот конкурс во врска со градењето на овие згради од страна на Министерството. Ова беа само деталите. Сакам да го кажам некои од деталите. Сакам да го кажам следното, дека ниту е моје, ниту на било кој од професорите да бидат приватни истражители. Ако постои место на кое што сите овие дилеми треба да се расчистат, тоа место е Сенатот на Уким. Дали ректоратот на Уким требаше веднаш да ја образложи целата постапка и истиот да понесе одговорност пред Сенатот на Уким? Ректоратот на Уким требаше да образложи постапката за сите три елементи. Влегувањето на лица надвор од Уким, процесот на донесување одлука во врска со овие објекти. Требаше да свика седница според мене на која што требаше да се расчистат. Ако ништо друго, ректоратот требаше да ја свика таа седница за да превенира ескалирање на ситуацијата на Уким, бидејќи да не забравиме, ние имавме блокада на ректоратот на Уким. Тоа не е пријатна ситуација за никого, ниту за студентите, ниту за вработените, во крајна линија ниту за ректоратот. Сечата на дрвјата предизвика жестоки реакции кај студентските движења. Дали професорскиот пленум и натаму ќе се придружи на нивните активности и имате ли конкретен предлог
во решавање на овој проблем? Професорскиот пленум се придружи кон јавните повици на студентите да се разреши овој проблем низ институционалните канали науки. И нашите понатамошни чикори ќе ги планираме и како професорски пленум, но и во координација со студентскиот пленум. Она што можем да го тврдам е следното, дека проблем не може да се разреши ако за проблемот не се разговара и ако проблемот не се разгледа од сите аспекти. И од аспектот на легалноста на постапката, но особено од аспектот на легитимноста на постапката. И во крајна линија, велиме дека е задуцнато решение, може би е дуцна, но никогаш не е дуцна да се преземат одредени чекори и повторно да се преиспита целиот тек на постапката и логиката на тоа, да на тоа место веќе преполно се градат уште два објекти за уште најмалку 5000 студенти и професори. Меѓутоа, нема масовност во изразувањето на револтот како што беше пред извесно време кога беа проблемите со екстерното оценување. Дали на ова се гледа како на индивидуален проблем или нема колегијалност? Да не заборавиме дека и минатата година, веќе година и нешто помина од масовните протести, тие масовни протести не се случија веднаш. Ние очекуваме да излезе бројката од 10.000, затоа што веќе ја видовме и бевме фасцинирани од неја, но тоа беше процес на освестување. Сите овие нешта кои што се случуваат се процес на освестување. И јас се надевам дека и колегите и студентите ќе разберат дека самиот проблем на градење уште две факултетски згради на тој простор е проблематичен не само на оние кои што сега се наоѓаат во кампусот на општествено-хуманистичките науки, туку и за новите студенти. Покрај бескрупулозните одлуки кои се направени околу целиот овој след на настани, не може да се игнорира и фактот дека е уништен бесценет зелен простор во момент кога градот се гуши. Дали конечно треба да понесе некоја одговорност и за ваквите груби постапки? Претпоставам дека е тоа задача на Министерството за екологија и животна средина. Веројатно затоа и постои такво министерство. Оно што јас можам да го кажам здраворазумски, како и секој граѓанин на овој град, е дека е катастрофално да се исече дрва на најзагадената точка во најзагадениот главен град во Европа. Тие министерства имаат стручни служби, тие имаат стручни лица кои што колку што знам како лаик имаат законска уврска да изработуваат некакви си еколошки елаборати кои што се приложуваат кон документацијата за секоја градба. Дајте вие како новинари, парашајте ги, видете кои се тие луѓе кои што потпишале, веројатно се со име и презиме потпишани, кои се нивните стручни експертизи. Но мене ме интересира сега тука нешто друго. За мене е многу важно прашањето зошто се инсистира зградите на овие два факултети да се сместат на веќе преоптоварениот кампус на општествено-хуманистичките науки или кампусот кај ректоратот кој ние го знаеме. Двата факултета работат во времени објекти на локации кои што се на република, кои што се државно земјиште, но доделени на користење науки. Факултетот за физичка култура на локацијата подводно или под државна болница, а ФЕИД во просториите на техничките факултети веднаш до нас во тој техничко-технолошки кампус. Па има ли по-логично решение од тоа да зградата на ФЕИД се изгради на оваа локација, со што би се заокружил во потполност тој техничко-технолошки кампус? Или зошто, е второто моје прашање, зградата на Факултетот за физичка култура не се гради на таа локација, за која што, впрочем, колку што разбрав, имаат добиено градежна дозвола во 2012 година. Оно што го знаеме е дека уште пред 20 години УКИМ имал некакво си државно земјиште и кај салата спортска Борис Трајковски, кај базенот Карпош, кое што било наменето за спортски центар универзитетски. Таа локација во меѓувреме е одземена. Дали може би инсистирањето на тоа овие факултети да се префрлат на локацијата каде што е сега ректоратот, не е може би со цел да се ослободат овие две и тоа како атрактивни локации кои што понатаму
би се користеле за, не знам, стамбени или деловни објекти. Ви благодарам на разговорот. Го следевте неделното интервју на Слободна Европа. До гледање.